Основното училиште Малина Попиванова се подготвува за така наречениот базар на жената, кој ќе се одржи на 7 март во пресрет на празникот на жената 8 март. Во соработка со родителите, учениците и вработените на базарот ќе се продаваат прекрасни сувенири по поволни цени. Истакна на пресконференција денеска директорот Благој Петров. По повод 8 март, денот на жената, значи на 7 март во нашето училиште ќе се одржи базар на можности или ние сакаме да го крстиме малце базар на жените. Во смисла да ги разминеме тие стереотипи што ги имавме до сега, нели се е базар на новогодишен базар во Рете, велигденски базар во Рете, прва иска шага, шега во Рете, ама мислам дека треба и да се даде малку повише внимание на жените. Бидејќи ќе почнам од нашето училиште, бидејќи 90% се од женскиот пол. Значи, во соработка со родителите, учениците и наставниците, заедно изработуваат, значи веќе, не знам, може би месец дена, изработки заедно, имаат средби постојано, работат во нашето училиште, работат и од дома, заедно со наставниците, пак ќе го повторам тоа, родителите имаат прекрасни изработки, што ќе ги видите на самиот ден. На 7, значи ќе започне, наставното ќе започне во 11 часот во училишниот двор. Собраните средства ќе бидат искористени за патрониот празник на училиштето, а дел во хуманитарни цели.